една изрека, која вели не правете ги глупавите луѓе познати. А ние не само што ги правиме познати, туку им дозволуваме да ни ги борат животите. Тоа се оние луѓе, чии деца утре на вашите деца ќе им кажат дека се глупави поради тоа што не водат скапи автомобили на 15 или поради тоа што не доручкуваат во ексклузивни ресторани на 18. Што е уште полошо, тоа се истите оние луѓе кои со години, да не кажам мандати, не ги поматуваат умовите, не ги зацрнуваат белите дробови на душите и не натежнуваат. А ни тежи. Вечерва сум овде за да им кажам дека ни тежи секоја нивна лага, секоја измама и сите куфери во кои нашите најблиски си ги спакуваат животите за во неповрат. Во моментот додека јас зборувам, нечија мајка седи осамена во празна куќа која некогаш била дом. Вечерва, нечиј татко, брат, пријател не е во публика поради тоа што луксус се раделе среќни моменти во земја во која последната надеж пуштила нози и си заминала. Па почитувани, би требало да имаме свесни на билки за да не сватиме во каква ситуација ни се наоѓа државава. А ние не сме билки, ами човечноста си ја арчиме. Си ја арчиме, зашто дозволивме да се најдеме во ситуација во која да се биде слободен човек не е право, туку е привилегија. Зарем не ви е жален факто дека она што некаде императивно на современото живење, овде е фикција за некоја далечна иднина? Замислете, во сите 4 години од мојата студирање, кога некому ќе му спомене дека студирам новинарство, уште од старт ќе ме погледнеше некако ожалостено. Неверојатно од помислата колку е безобразно висока цената на вистината овде. Па кој ли парадокс од држава го живееме, ако во ера во која е кристално јасна е моќта на вистината и на револуционерниот ум, ние во 21 век истиот тој револуционерен ум го спалуваме на клара и го прогласуваме за државен непријател број 1. Ама ете, критично е да имаш критична мисла. Оние чие име не смее да биде споменато, ни ставија пранки на слободниот говор и на великот со амбициозен дострел. Наместо простор за чиста мисла, добиваме нов владин проект. Серијско производство на калапи за умови и бројни опции за избор. Сите нужно зло. Ако некогаш, драги мој, ви е тешко да земете воздух, барајте ја причината во тоа што веќе со години дише на манипулација. И дорека ние се пушиме во загаден воздух и локал патриотски кич, некој си игра држава и ги диктира правилата на државните игри, на кои ние никогаш крајот нема да го видиме. Јас вечерва не сум овде за да бранам бои. Мене бои не ми интересира, не ми интересира ниту сино, не ми интересира ниту црвено. Ако некои бои ми интересираат, тоа се боите од модрицата под телата на колегите новинари. Тоа се црвените локви крв од луѓето борци кои храбро излегува на улица за да се борат за своите права. Тоа се бледилата на лицата од мајките кои никогаш нема да добијат одговор зошто нивните чера денес не се меѓу живите. Се додека молчиме, таква ќе биде палетата на ова наше сирото парче земја. Се додека духот ни е на пола копие, еден по еден ќе ни ги снемува со граѓаните без никој да ни каже ниту збор. За жал, неретко се приспособуваме на модернава квази-демократска ситуација и само нивните генерации им посакуваме интелект со авионски крилја, зашто има колку да само фотеји се посакуваат. Затоа вечерва ве молам, широм отворете очи и размислувајте. Баре мислата се уште е делумно легална, не оданочена и нема да ви испратат извршители за истата. Ним за крај само ќе им порачам да не ги лаже тоа што главите ни се на
наведнати, раците испукани, срцата ни светот разпрани. Зашто нас, стопати не бутнале, ама ние стои еден пар ке се исправиме и на нашата мисла ки ѝ дареме глас. Благодарам.